Втора ларвицидна дезинсекција утре ќе спроведе општина Штип на својата територија. Третирањето ќе се изврши во периодот од 9 часот и 30 минути до 13 часот и 30 минути, а ќе бидат опфатени застојните води во урбаните населби со цел уништување на ларвите на комарците. Акцијата е дел од редовната заштита на населението од комарци и болести, а доколку времето е неповолно, дезинсекцијата ќе се одложи за првиот поволен ден. Граѓаните се повикуваат на внимателност додека траат термините. Ви информираме дека на ден 16.5.2025 година, петок, општина Штип преку овластена фирма ќе спроведе втора ларвицидна дезинсекција на територија на општината со цел уништување на ларвите на комарците. Третирањето ќе се изврши во периодот од 9 часот и 30 минути до 13 часот и 30 минути. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени застојните води во урбаните населби и локалитети на територија на општината Штип. Во случај на неповолни временски услови, дожд, ветер или слично, дезинсекцијата ќе се одложи за следниот поволен ден, известуваат од општина Штип. Покрај оваа дезинсекција, утре општината ќе спроведи и превентивна дератизација на канализациски шахти со цел заштита од заразните болести предизвикани од глодари стаорци. Дополнително ви известуваме дека заради заштита на населението од заразни болести предизвикани од глодари стаорци, на истиот ден, 16.5.2025 година, петок, ќе се спроведи превентивна дератизација на канализационите шахти, исто така преку овластена фирма. Дератизацијата ќе се изврши во периодот од 8 часот до 13 часот и ќе се опфатат вкупно 160 канализациони шахти на територија на општина Штип. И оваа активност ќе биде одложена во случај на неповолни временски услови. Апелираме до сите граѓани на општина Штип за зголемена внимателност при движење во сообраќајот во текот на извршувањето на наведените активности, додаваат од општината. Инаку, со овие мерки, општина Штип продолжува со грижата за здрава и безбедна животна средина.